Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. 193 ново заболени од COVID-19 во земјава, од кои 19 во Тетовско и 4 во Гостиварско. Гужви пред банките во Тетово во врска со подигнувањето на платежните картички. Прво инклузивно детско игралиште на Гостиварска територија, поставени реквизити за децата со попреченост во градскиот парк во Гостивар. Регистрирани 193 нови случаи на COVID-19 во земјава во последните 24 часа. Од нив 19 се во Тетовско. Оздравени се 46 лица, а починати 9. Висока бројка на нови случаи со COVID-19 во земјава во последните 24 часа. Направени се 1391 тестирање, а регистрирани се нови 193 случаи. Најмногу во главниот град, дури 140, а во Тетовско 19, од кои 12 од општина Тетово, 3 општина Тиарце и по 2 нови случаи во општина Боговиње и општина Желино. Институтот за јавно здравје регистрира 46 оздравени пациенти, од кои еден од Тетово, како и починати 9 лица. Министерот за здравство Винко Филипче рече дека инфективните клиники се оптоварени, но се врши реорганизација и мобилизација на персоналот. Инфективните оделенија и клиниките се оптоварени, дел од здравствените работници навистина изморени после 4 месечна борба со коронавирусот. Состојбата на сите оделенија бара постојан надзор и реорганизација на работата. Целиот фокус во овие изминати денови ги го насочивме кон клиничкиот дел и менеджментот на пациенти во периодот кој што е пред нас. Во оваа фаза од епидемијата мора да се организираме и да се подготвиме за целосно амортизирање на напливот на пациенти преку мобилизација и организација на сите расположливи ресурси во нашата земја. Добри се капацитетите и во Тетовската болница, таму има во овој момент 8 диагностицирани пациенти со оглед на големиот број позитивни од овој регион. Направен е план да се обезбедат до 100 слободни кревети со заземање на креветите од оделенија кои што сега не се користат целосно, односно се ставени на некој начин во резерва. Во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2469. Министерството за здравство во денешниот извештај потврди 4 ново заболени од COVID-19 во Гостивар и еден оздравен пациент. Медицинарите подсетуваат на важноста од почитување на мерките и повикуваат да не се организираат семејни собири. Семејните собири се покажаа како голем ризик за ширење на коронавирусот. Надлежните постојано предупредуваат граѓаните да не организираат прослави за полуматури, крштевки и слично. Што се однесува до погребите, се апелира тие да се извршуваат со присуство на членови на најтесниот круг на семејството, за да се избегне опасност од заразување. Доктор Мухамед Али Хајредини од кризниот штаб на Општина Врапчиште вели дека изминатите денови особено внимание обрнале на овие прашања, граѓаните да се подсетат колку е важно почитувањето на мерките за заштита. Значи, баравме од локалните власти да ги известат луѓето, да бидат предпазливи, да одржат, значи, дистанца и да ги одржат и овие превентивни мерки што ги даваше Министерство за здравство. Ги апелираме пак, значи, исто така и во нашата општина, луѓето што доаѓаат во Гостивар за овие бенефиции за банките, значи, пак да одржат растојание и да пазат. Министерството за здравство во денешниот извештај потврди 4 ново заболени од COVID во Гостивар и еден оздравен пациент. За новите случаи во тек се епидемиолошки анкети со кои треба да се откријат контактите и начинот на заразување. Бројката на активни болни во општините од Гостиварскиот регион сега се движи околу 50.
И денес гужви пред банките во Тетово. Од Македонската банкарска асоциација апелираат корисниците на домашна платежна картичка да ги следат информациите што банките ги доставуваат до нив во врска со начинот и терминот на подигнување на картичката. Деновиве пред банките се создаваат гужви дополнително поради издавањето на домашна платежна картичка од страна на банките, бидејќи корисниците одат да ги подигнат или само да се информираат за проектот генерално, односно да добијат информација дали се меѓу граѓаните на кои што им следува домашна платежна картичка, без претходно да ја посетат со одветната веб страница. Во Тетово и денес имаше редици пред банките. Граѓаните чекаа подолго време за да влезат во филијалите за да ги завршат потребните обврски. Па чакаме еден саат скоро. Гужва за гужва. Кому не смета ова више? Што треба да се направи? Па нешто, банкомати, да стане што уште еден, два, например, на пример, на поврхот иде неголи. Кого не смета гужва? Секого смета, ама е, мора да чекаме. Се создаваат толкави гужби. Епа, од кај да знам, сега дојдов и јас чекам ред, да видиме. Картица имам треба да земам и чекаме ред. Има ли некој начин за да не се создадат гужби, некој да направат? Начин треба да работат тие внатре, повише да работат. Нека пуштат шалтери повише. Градоначалничката на Општина Тетово Теута Арифи апелираше банките подобро да организираат работата за да не се создаваат гужби. Со цел да се избегнат непожелни сценарија на евентуална инфекција како резултат на масовно собирање на луѓе, апелираме и бараме комерцијалните банки да го зголемат бројот на службеници на шалтерите и на влезовите на банките, имајќи го предвид фактот дека се работи за активност која е од времен карактер. Од Македонската банкарска асоциација апелираат корисниците на домашна платежна картичка да ги следат информациите што банките ги доставуваат до нив во врска со начинот и терминот на подигнување на картичката. Согласно важечките политики и процедури, повеќето банки издавањето на домашната платежна картичка го организираат на начин што на клиентите доставуваат SMS пораки со информации за филијалата или експозитурата, датумот и часот за подигнување на картичката за секој клиент одделно. Во примена се укажуваат и веб решенија и контакт центрите на банките, со што потребата од доаѓање во филијалите и експозитурите за информирање е сведена на минимум. Граѓанската иницијатива Стоп Русино се заканува со протести и блокади, доколку не се реши проблемот со депонијата Русино, која речиси еден месец константно гори и ја загадува околината. Депонијата Русино гори, гостиварци се трујат, загадени се и почвата и воздухот. На обработливите површини во околината веќе нема култури. Русино со деценије вистинска еколошка опасност. И не само таму, долж целиот пат до депонијата има купишта смет. Овде на депонијата Русино едва и се дише од зачаденост. Силјадниците тони смет горат непрекинато речиси еден месец. Од граѓанската иницијатива Стоп Русино се сомневаат дека ѓубрето намерно се пали. Се закануваат со протести и блокади. Ова велат станува премногу опасно за здравјето на луѓето, а надлежните си ја префрлале одговорноста. Општината немала ингеренции. Ресорното министерство пак се уште не одговорило на нивните представки. Прво што бараме да се престане да се носи отпад од други градови. Второ што бараме, значи, дајте да се освестиме, да почнеме да се бавиме со креирање на политики за менаџирање на отпадот, зашто отпадот нити се менаџира, нити нешто се селектира, нити некој се грижи. Значи, како што реков, ова е депонија, така наречена депонија, каде што се носи од секаде отпад и отпадот се пали. Побаравме објаснување од градоначалникот Тараварин, но тој остана недостапен за изјава. Инаку Русино треба да биде регионална депонија за отпад на сите 9 општини во Полошко. Но на најавите дека конечно ќе се инвестира и ќе прерасне во современо место за депонирање отпад по сите стандарди, нема никаква реализација. Во големиот градски парк во Гостивар деновиве се монтирани реквизити, соодветни за деца со попречености. Ова е прво инклузивно детско игралиште на гостиварска територија. И децата со посебни потреби веќе може да им се радуваат и да се забавуваат со детските игри во градскиот парк во Гостивар.
Деновиве во склоп на големото игралиште, кое е омилено каче на најмалите и родителите, поставени се реквизити соодветни за дечињата со попречености. Ова е прво инклузивно детско игралиште на гостиварска територија. Го обезбеди локалната самоуправа со цел социализација на децата со посебни потреби, како и надминување на предрасудите и стереотипите. Ти продолжуваме и со нови реквизити, се со убави стандарди, што планираме тие да не се кршат толку лесно. И најбитно што ни беше за децата со посебни потреби аутизам. Сега ги поставиме во тој дел да бидат и тие социализирани и со другиве деца, кај што има веќе едни реквизити, да бидат блиску до нив и реквизити за деца со посебни потреби. Изминатиот период поставени се лулашки, лизгалки и други реквизити и низ неколку гостиварски села, како Чегране, Форино, Чајле и Бањица. Во меѓувреме течат подготвителни работи за отворање на Центар за деца со посебни потреби и аутизам во објектот на поранешниот коледж. Кога точно ќе биде ставен во функција, за сега не се знае. Ние се трудиме таму, ете, три дела ќе биде тоа. Први не е младински центар, веќе младинскиот центар е при крај за подготвување, и исто така и деца со посебни потреби и аутизам. Ние сакаме што побргу тоа да биде. Имаме финансиска помош и од општина и од донатори. Ќе бараме и од Министерство за труд и социјала. Планираме за кратко тоа да биде. Кога ќе биде не можеме точно да ви известиме. Според одредени податоци на поширокото гостиварско подрачје кое ги офаќа општините Гостивар, Маврово, Ростуше и Врапчиште, има над 270 деца со посебни потреби. Заменик министерката за финансии Шире Телези при неодамнешната посета на Гостиварско изјави дека државата инвестира во повеќе капитални проекти на територијата на општина Гостивар. Како примери ги посочи опремувањето на детските градинки, изградба и реконструкција на патни правци. На пример, едното е преку МСИП и 150 илјади евра е во опремување на детските градинки во атарот на општината. Исто така е изготвена и техничката документација за изградба и реконструкција на три улични патни правци. И тоа од село Здуње до село Дебреше, Долно и Горно Баница. Исто така и за реконструкција на Илинтенска одобрени се 1.200.000 евра кои ќе се реализират преку проектот за подобрување на локалните патишта преку Министерството за транспорт и врски. А исто така преку неколку години исто така беше реализирана пред 5 години изградба на правниот правец од Трново до Паталиште. Ни треба целосно функционална политичка влада, порача од Обштинската организација на СДСМ Тетово на денешната пресконференција. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е носител на одговорна власт. Нашата одговорност е потврдена во континуитет, се потврдува и сега. Затоа преземаме чекор за да им олесниме на сите граѓани веднаш да заврши оваа игра на нерви, од која најмногу страда народот. Ни треба активно собрание, домот на демократијата, домот на народните представници мора да биде активен. Ни треба целосно функционална политичка влада. Тоа треба да им го возможиме на сите, пред се на граѓаните, а потоа и на власта и на опозицијата. Мораме да си ги спасиме државата и народот од било каков ризик, од дополнително воштување на ситуацијата. Поголема криза од ова нема да може да издржиме со техничка влада и без собрание. За да не страда народот и за да им се овозможи на Мицкоски и ВМРО ДПМН на дело да ја покажат својата одговорност, го заклучивме 15 јули како конечен, последен и единствен датум за избори на кои гарантирано ќе учествува опозицијата. Граѓаните многу добро гледаат кој е одговорен, а кој не. Кој се грижи за граѓаните, а кој не. Затоа, на 15 јули, Мицкоски ќе ја добие казната од граѓаните за неговото неодговорно и нездраво однесување кое е на штета на државата. Доаѓа денот кога ќе треба да се врати сето достоинство, сета чест на Македонија, рекоа општинскиот комитет на ВМРО ДПМН на Тетово на пресконференција. Го видовме лицето на лагата, манипулацијата, превртливоста, себичноста.
Сетете се како го ветуваа животот на голема врата, фантастична просечна плата од 500 евра, бесплатно здравство за сите, економија од невидени размери. Зоран Заев се колнеше во бетон идентитет, во својата совест, во своето семејство, рецитираше ново компонирана поезија за талкање низ времето, за својата национална жица. Велеше дека никој нема да го смени името Македонија, за понеколку месеци да разменува подписи и кравати во Преспа. Сите знаеме колкава жртва и колкаво понижување претрпе Македонија заради разните манипулации со траст-траст судството на фамозното СЈО. Се слева невидени суми во джебовите на Јанева и специјалните обвинители, додека се затвораат чесни македонски патриоти по затвори, со монструозно изречени казни од над 200 години. Само и само затоа што си ја сакаат Македонија. Почитувани граѓани, времето им истече. Дојде денот кога ќе треба да се врати сето достоинство, сета чест на Македонија. Да се врати онаму кај што припаѓа, кај народот. 15. јули е денот кога вирусот, наречен СДС, ќе си замине од политичката сцена. ВМРО-ДПМН не ветува само зборови. ВМРО-ДПМН ветува работа, честност, посветеност и истрајност. ВМРО-ДПМН ветува борба за обнова на Република Македонија. Следува полицискиот билтен на секторот за внатрешни работи Тетово. Во текот на изминатото денонокие нови решенија за изолација од Државен санитарен и здравствен инспекторат, изготвеним се на 93 лица, 73 во Тетово и 20 во Гостивар, додека биле контролирани 860, 615 во Тетово и 245 во Гостивар. Во изминатото денонокие исто така изјави за самоизолација подпишале вкупно 18 лица, 10 во Тетово и Гостивар 8, а контролирани биле 187 лица, 130 во Тетово и 57 во Гостивар, со подпишани изјави за самоизолација. Во овој период за неносење заштитни маски на вкупно 84 лица, 57 во Тетово и 27 во Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози, согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во содејство и координација со Државен пазарен инспекторат биле извршени контроли во вкупно 84 објекти, 11 во Тетово и 75 во Гостивар, и не биле констатирани прекршување на протоколите за работа. Ноќеска 10-тина минути по полноќ, полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 59 годишен тетовец, чиј угостителски објект без фирма на улица 29 ноември во Тетово бил отворен и работел и во кој престојувале гости. По целосното расчистување и документирање на случајот, против него ќе следува поднесок за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. Вчера вечер околу 23 часот и 30 минути на паркинг на улица 29 ноември во Тетово, во возило со тетовски регистарски ознаки затекнати и потоа лишени од слобода се 31 годишник од Тетово и 41 и 43 годишник од Тетовско Церово. При нивен и при преглед на возилото пронајден е кокаин. Тројцата се задржани во полициската станица Тетово и по расчистување и документирање на случајот ќе им бидат изготвени поднесоци. Вчера во 17 часот 51 годишникот Тетово пријавил дека неговиот малолетен внук, додека со уште неколку други малолетници играле во работилница на улица Вон Вардарска во Тетово, околу 14 часот и 30 минути физички бил нападнат еден од нив. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Македонската ракометна репрезентација ги доби противниците во квалификациите за пласман на Европското првенство во 2022 година. Машката ракометна репрезентација на Македонија ги доби противниците во квалификациите за Европското првенство во 2022 година. Нашата репрезентација се најде во седмата група заедно со селекциите на Данска, Швајцарија и Финска. Данска е апсолутен фаворит во нашата група, со оглед на тоа дека е актуелен светски шампион. Македонија шансата за пласман на континенталниот собир ќе ја бара во дуелите со Швајцарија и Финска. Репрезентации кои се во подем, но според игрите кои ги прикажуваат се под нивото на нашиот национален тим.
Пласман на Европското првенство, кое ќе се одржи во Унгарија и Словачка, ќе обезбедат првопласираните две селекции од сите 8 групи, како и 4 најдобро пласирани репрезентации кои ќе завршат на третото место во своите групи. Но тука во предвид ќе се земат само резултатите против двете првопласирани селекции, односно ќе бидат избришани резултатите на последно пласираната репрезентација. Македонија квалификациите ги започнува во ноемврискиот квалификацијски циклус, најпрво со домашен надпревар против Финска, а потоа и гостување во Швајцарија. Во вториот циклус во март 2021 година на програмата ќе биде двомечот со Данска, прво дома, а потоа и на гости. Квалификациите ќе ги завршиме кон крајот на мај и почетокот на јуни, кога прво ќе гостуваме на Финска, а за крај на квалификациите на домашен терен ќе играме против селекцијата на Швајцарија. Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Останете со програмата на телевизија Киси Менада. Пријатно!